Доаѓа началникот на Свети Николе, беше петок. Обеќани дека у понеделник ќе ни испаднат комисија и ќе ни дадат владение. Понеделникот помина, еве петок сме денеска. Ама кај мене и владението било направено. И го искинале. Поништиле го. Поништиле го, искинале. После поднесувањето на барањето, на пример. Ама веќе ако е така, нека донесат една одлука. Дали ќе им дадат, ако им дадат пат, преостанатото натака ние да си го работиме. Се знае лојзе кога, сега треба и да е насадено по правило. И сега што ќе правиме ние? И киријата и прачките, 5000 евра, 10.000 евра ќе биде музијан. Е, па што ние ќе оноа? А тоа е исклучиво, сега да не навлегуваме политички или оноа, на пример, сега дали Турци или тоа, не навлегуваме. Они го прават, овие на врво прават етнички да се тука ние расправаме. Сега пат трае. Е, види пат кај барат. Овците од овам да иделе, позади ово клозечето да заминуваат од тука, од тука да доаѓаат да испаѓале нагоре. Погледни. Ово боже надоле да идат, не нагоре. Па не, и за нагоре, и за надоле, за ливадите да идат. У ливада, моја ливада. Па ја мож коњ да си врзам, мож крава да си врзам. Мое си е, како ја? Како сега твојата кола да ја земам, да ја терам до Скопје, да ја вратам, еве ти ја. И како ќе ја тераш, не можеш. Исто и ово. Па тражат за ливади. Како у ливади ќе одат? Да манипулираат со било кој човек, со било која група на граѓани во пресрет на парламентарните избори кои што следат. Законот е јасен, јасно е дека после склучувањето на договорот, после завршувањето на постапката, мора да се направи записник по владение и никој нема право да ја одолговлекува таа постапка, најмалку во интерес да се манипулира со луѓето и да се луѓето бидат ставени под еден притисок, закани, уцени во пресрет на изборите. Затоа сме тука, јавно да ја пратиме пораката дека ние цврсто ќе застанеме зад она што се наши ингеренции во законот. Министерството, институциите, органите мора да работат согласно законот и позитивните прописи и ние тој притисок во секој еден случај, па и во овој, ќе го правиме да помогнеме да целата оваа работа се заврши. Тоа го правиме година дена, сме коректори внатре во институциите и за многу случаи, за многу прашања за кои што јавно реагиравме и ги охрабривме луѓето да си ја кажат својата мака, своите проблеми, кои што дојдоа и кај нас со своите документи, со аргументите, навистина се обидовме да тие прашања ги решиме.